Најстарата фабрика во Виница после 50 години обстојување ги истера работниците на улица. По едногодишна агонија со празни ветувања, стотина веќе поранешни вработени решија да не молчат. Си ги бараат за останатите 8 плати. Ние овде сме дојдени да си ги бараме личните доходи, неисплатените лични доходи. А последен личен доход имаме земено за јануари 2016. Работевме до 30 септември 2016. Со пауза измеѓу јули и август беше ни речено дека ќе ни биде годишен одмор, стар одмор и нов одмор и дека тоа се ќе ни биде исплатено. По септември пак работевме, сите извози ги испорачавме, а пари не зедовме, ни дена. Обеќа ќе ни се исплаќа по еден личен доход, по 2 на 15 дена ќе ни се исплаќа, меѓутоа ништо не ни се исплати. Директорката на конфекција што ми беше, не убедуваше, и јас бев како предпоставен да речам еден вид. И јас сум ги убедувала работниците да работеме, надевајќи се дека му верувавме на газдата, дека ќе ни ги исплати сите лични доходи. Помина многу време, еве колку, 8 месеца, па нема година, ама 8 месеца ние ни денар не сме земали. Од февруари плата не сме земали, 2016 година. Јас сум са технолошки, ама платите ми изостана. Треба плати да ми даја. Секој знае како се живее денеска без плата. Банка да не може чу джепот. За придонесите не знам. Јас имам 39, 40 кар. Јако ме речеа три кога затвара, јас сместо бех, не знам, не знам што да продумам. 40 години да работиш и на крајот да затвори. Одам и по други фирми јас. Они шијат лонг. И имат кар да платат на сите, а и стаж, и плати, редовно се. А тука месеци, месеци се касне, дека од тие пари Господ знае сега. Од се готова роба и се за извоз за Германија. А цело лето не моташе дека од Англија парите ги земе, така ли беше? Да, да, да. Од дека од Англија ние ги земе тие пари кои извозува се за Германија 90%. Дел од вработените имаат поднесено тужби, но 5 месеци нема никаков одговор по истите. Јас лично имам поднесено и имам многу души што поднесели, има некои што не се поднесели. Нема ништо одговор уште. Стажот ми е платен пред 12 години, таа 11,5-12 години таа фирма постое. Стажот ми е платен. Во 7 месец, во УЈП, отидов пред некој ден, во УЈП поминано ми е, придонесите платени, а плата еден денар. На зона фешн не е платено ништо, на зона трико е платено повеќе месеци, точно не знам кога, на мене е ден, пошто ме префрлија после во зона трико. Председателот на текстилно-кожарското здружение Горан Митев со подршка на вработените ги образложи законските можности кои се уште можат да ги искористат вработените. Времената мерка, да, мора да се определе да се знае чиво е шо е, за кој ќе доа побарувањето, да се има право на тоа. Надлежните во фирмата конкретни одговори побарањата на вработените најавија деновиве.